минималната плата беше мизерни и срамни 9000 денари и ВМРО ДПМН со години ја држеше на тоа ниво. За кратко време, за само 2,5 години, ја покачивме за 60% и таа денес е 14500 денари. 12000 стечени работници денеска добиваат месечен надоместок до пензионирање од над 8000 денари. И ова ветување го реализиравме. Тоа е разликата помеѓу ВМРО и СДСМ. Пари за граѓаните имало секогаш, има и денес. Само треба да се работи одговорно и домаќински. Состојбата е тешка. Се бориме против последиците од коронавирусот. Сите погодини од кризата добиваат институционална и солидарна помош од државата. Следен чекор е правосудството, мора да се прочисти од корумпираните и нечесни суди и обвинители. Има и чесни исклучоци во судството и обвинителството.